Добро вечер на сите. Може би е најдобро да почнам со новинарките и новинарите. Веројатно чувте деновиве, неколку пати повторив дека во овој интерегнум, всушност, се соочуваме со звездени мигови на македонското новинарство. Па и со чекори во судството. Причината, кога си заминува некоја власт, а се уште не дошла новата, има простор за слободи. И јас тоа не можам да не кажам дека го почувствував и во дебатите, и во подготвеноста на новинарите, и во рамноправниот однос, и во провокативните прашања. Тоа е сериозно гледало. Тоа е првото. Мојата најголема честитка, се разбира, е до граѓаните. Искрено си се прашувам неколку сати со што ја заслужив оваа чест. Ја знам дека се подготвував, знам дека се посветив на кампањата, знам дека го зборував она што го мислам, а не она што треба некој да го чуе или што треба да го кажам, но наградата е непроценлива за мене. Непроценлива. Тоа значи огромна одговорност. Зошто огромна одговорност? Зошто се согласувам со Јунг кога вели дека вие не сте тоа што кажувате дека ќе бидете, туку она што го правите. Зошто најголеми честитки за граѓаните? Покажа граѓански имунитет, граѓанска отпорност на притисоците. Оти да повикувате на бојкоте партиски и политички притисок. Да одите по домовите со списоци е исто така политички и партиски притисок. Значи се одважија македонските граѓани без оглед на етничката, верската, социјалната и било каква положба, да излезат стамено, достоинствено, стоички и да го дадат гласот на оној на кој што сакат. Мене не ми се случило во текот на кампањата да ги убедувам дека сум најдобриот избор за нив, дека сум неповторлива, дека сум најумна. Не. Секогаш оставав изборот да го направат тие. И мислам дека вистински избор направија. Има ли поголема промена од таа за прв пат во оваа државичка држава жена да стане председател? Има ли поголема инспирација за умните жени? Нема. И јас мислам дека со мене, држете ме до збор, кога ќе се опкружам со жени слични на мене, жени по моделот на Вацлав Хавел, субверзивни, своји, стамени, кои умеат да изразат став на свој начин, на поинаков начин од машкиот, да го бранат. Тоа е некаков голем исчекор. И тоа е за мене реформски чекор. Реформски чекор е исто така што многу партии, меѓу кои новопојавени, навистина политички настапија. Кога велам политички, мислам на логиката опозиција да подржи опозиција, зашто не велам непријателот, меѓутоа, оној кој што е на власт, се разбира е политичка мета на останатите. Значи, не повикува на бојкот, не сатанизира, туку, кога велам јас политички, оставија простор за преговори, за договори. Затоа ме зачудија некои однесувања. Во политиката морате да оставите простор за идниот ден. Ако не ги мерите зборовите,
тогаш многу тешко утре ќе влезете во диалог. Иако кај нас срамот одамна го нема, меѓутоа мислам дека на овие избори живо сум заинтересирана каква ќе биде оценката, досега ниту едни наши избори не биле квалификувани како фер и демократски, туку како добро спроведени, како ефикасно спроведени и така натаму. Имаше инциденти, тоа е факт. Меѓутоа, исто така сакам да честитам на Државната изборна комисија и на целата изборна администрација, бидејќи, мислам дека реагираа на време, иако, како што знаете, имаше повеќе инциденти. Што друго сакам да кажам? Немав многу време, признавам, да го следам говорот на господинот Пендаровски, но фатив неколку инсерти. Мислам дека критиката на бойкотот и на обидот да се киднапира избирачкото право или да се субституираат граѓаните, да се одземе нивното избирачко право или да се диригира нивното избирачко право е добра констатација. Еве, јас кажувам дека сум свесна дека изборната кампања и дебатите се веројатно најстрасниот политички процес, но некако во дебатите со него ете, завршивме, да речам, пристојно, најчесто со помош на координаторите, односно добрите новинарки и новинари. Да речам дека таквата оценка има во себе елемент на државнички однос, нешто што не беше многу присутно во овие 30 години во Македонија, зашто државници антиципираат состојби, имаат алтернативи, имаат подготвени одговори, секогаш трагаат по диалог со опозицијата. И јас тврдам дека, еве, од овој момент овде, но да ги почекаме резултатите, јас ќе се однесувам како председателка на сите граѓани. Тоа значи на сите етнички групи, тоа значи на сите членови на партиите, тоа значи на оние кои не се во партиите, бидејќи не може ниту еден председател, особено не жена, да обединува, да трага по единство, ако држи партиски линии. Значи, портите на моите канцеларии, всушност на граѓанските позајмени канцеларии, се отворени за сите и јас повторувам дека она што го ветив во предизборната кампања во поглед на надлежностите на председателот, почнувајќи од народните канцеларии, па ако сакате преку обраќањата до парламентот, преку личностите во судскиот совет, во уставниот суд и така натамо, во Советот за безбедност, дека ќе ги вршам само и само и прво, врз основа на стручност и компетентност, се разбира, нема да ја заборавам разноликоста. Не се согласувам со тезата дека гласовите сме ги добиле и сум ги добила заради набој со национализам. Тоа воопшто не е точно. Не. Јас постојано велам дека кога велам нација, мислам на демос, на збир на граѓани. Јас и во тимот имав и албанци, и роми, и турци, и ке ги вклучам нив и во кабинетот, и ке видите дека тие не само што имаат етничка припадност за која јас мора да водам светка, току зад себе имаат докторати, знаење, признанија. Тоа прво, па потоа исто така водење сметка и за било која припадност. Впрочем, не попусто, ја преведов програмата на сите јазици. Значи, ова не е време за поделби.
Ова не е време за фалби. Ова не е време за триумфализам. Денеска гледам меѓу вас новинари кои и ги видов додека гласав. Исто така, денеска, вчера, јас имав излагање пред наблюдувачката мисија. И тамо повикав дека. Мора, ние, јас, оние кои ќе бидат на функции, да се обидеме, да ставиме крај на балканизацијата, да се обидеме, да помагаме едни на други, да бидеме политичари. Колку пати сум рекла, хомо балканикус мора да биде хомо политикус, хомо европикус. Не можете во политика со емоции да се однесувате. Мора рационално. Затоа ние мораме да почнеме меѓу себе да се разбираме, да се помагаме, да не посегаме по вето, туку да посегаме по подршка. И затоа јас реков дека моите патишта прво водат на Балканот, се разбира, Брисел тука е неизоставен. Значи, среќна сум, иако не знам се уште што значи тоа, не знам што значи се уште да се чувствува некој како председател, не знам, тоа е нешто ново. Меѓутоа, знам дека ќе направам се за да ги бранам државните и националните интереси и верувајте ми, овие 20 дена и денеска, јас сум горда и на новинарството во Македонија, јас сум горда најмногу на граѓаните во Македонија, јас сум горда и на луѓето кои учествуваа во изборниот надпревар, реков, помина релативно пристојно и, впрочем, мислам дека не сгрешивме кога го одбравме тоа Македонија горда и Македонија, веројатно ќе чуете за парламентарните избори, твоја, но не твоја партиска, не твоја македонска само, туку твоја пред се граѓанска. Ви благодарам, повелете со прашање, овде е страотно топло, како во сауна. Не знам. Како, rainy night in Georgia. Да, така ми личи.